После сите настани и скрашената опрема, седницата во собранието за утре се одлага. Кога ќе има услови, ќе закажам конститутивна седница која не е завршена, а додека не се заврши, не може да продолжиме понатаму, вели председавачот со конститутивната седница Трајко Велјановски. Велјановски во интервју за телевизија Сител рече дека грубо биле прекршени неколку членови од уставот, деловникот и законите на собранието на Република Македонија. Како можат тие да кажат дека го избрале Талат Џафери за председател на собрание? Па прекршени се еден куп членови од деловникот, од закон за собрание, од уставот. Прекршено, например, од каде се измислиат тие председавач? Јас сум председавач, имам двајца заменици председавач. Тие на тој начин го прекршуваат член 9 од деловникот, член 63 од уставот. Тие викаат дека јавност, немаше јавност. Согласно законот за собрание, собранијскиот канал да пренесува седницата. Немаше. Не може со мобилен телефон јавност да тие да ја прават. После, во член 80 став 2 од деловникот пишува дека секој што повара збор треба да му се дае и до завршувањето на сите што се пријавиле, тогаш се констатира завршувањето на таа точка. Не може да се преди на четвртата точка. Исто така, кворум, по кој основ утврдија тие кворум дека има толку присутни и толку гласале? Значи нема никаков, не може господинот Мисовски само со еден поглед да утврди. Немаше служба, немаше секретари, немаше никој кој што може тоа да го констатира. Значи тие изолира и службата, ги изолира сите претеници. Исто така, гласањето, по кој основ утврдија дека има присутни толку гласале за, против толку биле, воздржани толку биле. Следно, во деловникот на собранието пишува дека председател на собранието, кој ќе биде избран, е дава свечената изјава пред председавачот. Пред кого е даде господинот Талат Џафери изјавата? Кој му ја читаше изјавата? Ви молам. Значи, нема никаков основ по кој што може, например, господинот Талат Џафери да се каже дека е председател на собранието. Не може необјавена одлука на избор на председател на собрание во службен вестник, ве молам. Па како може некој да биде председател на собрание без одлука во службен вестник? На ситуацијата реагираше и председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, кој повика на присебност и ги повика лидерите на парламентарните партии во текот на петочниот ден да се сретнат во председателскиот кабинет на лидерска средба за да ја разгледаат новонастанатата состојба и да се разгледаат сите опции за смирување и наоѓање излез од новонастанатата состојба. Ваквата покана беше одбиена од страна на Зоран Заев и Али Ахмети. Направивме голем чекор, избравме нов председател и следните чекори ќе бидат кон нова реформска влада, рече на пресконференција ден по настанот лидерот на СДСМ Зоран Заев. Тој истакна дека откако на 27 април беше избран председател на собранието, најмалку што очекува од председателот Ѓорги Иванов е да му го додели мандатот за формирање на влада. На прашањето доколку Иванов тоа не го направи, Заев кратко одговори: имаме председател на собранието, ќе имаме и влада. Избравме нов председател на парламентот и во периодот што предстои процесите ќе продолжат до формирање на нова реформска влада, која што очекува домашната и меѓународната демократска јавност. Сакам јавно да упатам честитки до новиот председател на собранието, господинот Талат Џафери, и да порачам дека одлучно стоиме за демократијата во Македонија. Се огласи меѓународната заедница од каде упатија честитки кон Талат Џафери за новата функција и го осудија насилството во собранието. Изборот на председател во собранието е незаконски, нелегитимен, противуставен и противделовнички, а реакциите на меѓународната заедница очекувани после снимките кои излегоа од собранието, рече лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски за интервју за Топ тема. На вистина излегоа снимки што секој кој што се уште ги нема собрано сите информации, бидејќи теоретски не постоеше време да ги собере сите информации, секој би реагирал што се случува, тепаат пратеници, толпа народ и така натаму. Според мене, тоа се очекувани реакции на меѓународната заедница. Меѓутоа, кога ќе се погледнат добро фактите, ќе се види дека она што се случи е незаконско, нелегално, против уставно и против деловничко обидување да се избери председател на собрание. Еве, вие сте долго години новина. Кажете ми, по кој член од деловникот на тој начин се бира председател на парламент? Како очекува некој и како може да очекува некој да ако го погледне деловникот, да каже дека било сето тоа согласно деловникот, законот и уставот?
тоа беше флагрантно кршење. На тоа ќе се вратиме. Флагрантно кршење на правото. Како ги примате овие реакции на мигрантната заедница? Флагрантно, како очекувани, кога ќе видат таков вид на снимки. И? Првични реакции. Но ќе следи време, ќе се види што се случило. Ќе ги запрашаме и нив. Еве, ќе дојдат сега, некој од нив. Разговарам јас по телефон. Јас синоќа со десетина представници на меѓународна заедница се слушнав телефонски. Ќе поминат сати, денови и така натаму. Ќе ги прашаме нив. Кажете ни, по кој член од деловникот е избран за председател Талат Џафери? Тие се, меѓу другото, и легалисти. Владењето на правото треба да важи во нивните земји и во нашата земја. И треба да важи секаде и неселективно. Не може за се да важи, ама е сега за избор на председател на Собранија, нема да важи, гужва е, критична е ситуацијата. Груевски смета дека она што се случи на 27 април било смислено сценарио на СДСМ да го испровоцира народот со гласањето во 18 часот, а можеле да го направат тоа во 14 часот. Но сега ќе кажам малку и другата страна. Она што допринесе да се случи она синоќе, што се случи, во голема мера го детерминираше самиот СДСМ со неговото однесување и неговите постапки. Со игнорирањето на народот, со провокациите кон народот, со подценувањето, со навредите. Знаете ли со какви се непоградни зборови ги нарекува? И уште една работа. Вчера имаше сценарио. Вчера беше темпирано токму во 18 часот СДСМ да го направи она што го направи. Кажете дека било сценарио? Еве ќе ви кажам зошто било сценарио. Зошто не го направија тоа што го правеа? Во 14 часот кога немаше народ со. Зошто го одбра 18 часот кога знаја дека ќе има десетина илјади луѓе пред собранието? Револтирани, испровоцирани, со денови на собрана, насобан гнев. Во интервју исто така за топ тема, председателот на СДСМ Зоран Заев потврди дека тој наредил на неговиот телохранител да извади пиштол и предупредувачки да истрела два куршуми од него, за да ја смири толпата која во четвртокот упадна во собранието. Ве молам, отстапете, ке пукам. Подигна пиштолот. Полицаец сум, предупредувам, ке пукам. И праша, ке пукам, председателе, пукнете еднаш во воздух, пукна еднаш во воздух. И оп, застанаа малку другите. Не беа доволно уплашени, тргна да му земат пиштолот. Пукам уште еднаш, пукна уште еднаш, два пати. Со ова се потврдува фактот кој уште вечерта по самиот настан очевидците го изјавија, а тоа е дека обезбедувањето на челниците на Социјалдемократскиот сојуз извадиле оружје и го впериле кон демонстрантите. Откако демонстрантите ја виделе ваквата ситуација, тргнале во пожестока пресметка и предизвика уште поголеми инциденти. Ваквиот чин на личното обезбедување на подпредседателот на СДСМ Оливер Спасовски или на председателот Зоран Заев е сторен спротивно на законот. Законот за собрание децидно и јасно предвидува дека личностите кои ги обезбедува Министерството за внатрешни работи во момент кога ќе влезат во законодавниот дом се под заштита на собраниското, а не нивното обезбедување. Дополнителното носење оружје во зградата на собранието не е дозволено.